23-годишен штипјанец заработи кривична пријава, откако ја претепал својата девојка, а на социјалната мрежа Инстаграм објавил приватни фотографии додека биле во љубовна врска. Штипјанецот со иницијали ЗМ се терети за две сторени кривични дела: телесна повреда при семејно насилство и злоупотреба на личните податоци. Имено, на 23 февруари годинава, неколку минути по полноќ, во локален кафе бар во Штип, меѓу дечкото и девојката настанала вербална расправија, пошто насилно ја изнел од објектот и со тупаници почнал да ја удира во пределот на главата и телото, од што истата паднала на земја. Наместо да престане со тепање, тој продолжил во намерата, пишува во редовниот извештај на Министерството за внатрешни работи. Истиот ден, околу 14 часот и 30 минути, пријавениот без знаење и согласно со оштетената ги искористил нејзините лични податоци и направил лажен профил на апликацијата Инстаграм и постирал нејзини фотографии кои биле сликани од неговиот и нејзиниот телефон, додека биле во љубовна врска.